одиме директно на она што следува, а тоа е колешката Елизабета со нејзиниот линк. Мислам дека денеска ќе разговараме, ако не се лажам, околу некои најавени протести. Елизабета, повели со својот гостин. Добро утро. Денеска така е, ќе зборуваме за протестот кој што ќе се случува овде, токму пред Министерството за финансии каде што се наоѓаме. Протестот ќе започне во 12 часот во организација на угостителскиот туристичкиот сектор. На оваа тема денеска разговараме со господин Перица Голомиг. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро. Значи, протестот го најавивме овдека, симболично пред Министерството за финансии, поради тоа што тука се управува со државните средства. И они најдобро знаат колку нас во моментов ни е потребна финансиска помош од нив. Во 12 часот е најавен протестот. Може ли да ни кажете колку време ќе се задржите овде и кој се ќе биде присутен на протестот? Значи, протестот ќе трае, како што најавивме во вчерашниот ден, се до исполнување на нашите барања. Значи, денес ќе почне во 12, до 7 ќе трае, поради тоа што после, нели, од 8 полициски час ќе си одиме сите дома. Утре ќе продолжиме повторно. Бараме да имаме средба со представникот од владата, најдобро е било со господинот Зоран Заев, каде што јасно ќе му ги презентираме нашите барања, кои што и писмено ги доставивме од страна на Туристичко-угостителската комора при Сојузот на стопански комори. Протестот е во организација од на рестораните за организирани настани, алакарт рестораните, дискотеките, односно ноќните клубови, туристичките агенции, игротеките и другите комплементарни дејности ќе дојат денеска да ни дадат поддршка на нашиот протест. Така, не е прв пат како сектор да протестирате, сте протестирали и пред владата, или ги паметиме и неодамна оние маси, столови кога се местеа, кога се симулираше свадба. Дали сите овие ваши организирани протести барем малку дадоа некој придонес да се придвижат работите во ваша корист? Значи, ние апелираме уште од лани, уште од првите средби кои што ги имавме во владата. Прво имавме средба со премиерот Зоран Заев, потоа со господинот Фатмир Битиќ имавме две средби, дека ние сме најпогодени во корона кризата. Исто како сега што даваат модел на 30% да помогнат врз основа на промет остварен во минатото, затоа што се свесни, како што кажа вчера господинот Битиќ во дебатната емисија која што имавме на 24 вести, дека се свесни колкава штета се причинува со тоа што се затворени се угостителските објекти на 3 недели. Истото ние го апелираме дека ние сме година дена затворени, меѓутоа за нас помошта беше само 10.000 евра еднократен грант, кој што е недоволен и со кој што не можеме да сервисираме ни најосновни комунални трошоци, а камоли камати на кредити и други датоци кои што вчера точно ги образложи во емисијата. Така да, ние бараме конкретни работи, односно бараме помош за да преживееме. Така и е, да речеме, темата на протестите кои што ги организираме, дека бараме помош да ни помогнат да бидеме ликвини, да можеме да преживееме корона кризата и да преживееме нормално како економски оператори. Така, што поточно значи ова да преживеете? Може ли да ни кажете конкретно за какви се вашите побарувања? Значи, побарувањата кои што ги доставивме во влада се поделени во три категории. Прво, бараме за сите угостителски објекти кои што се регистрирани со шифра 5610, односно ресторани, кафетери и така натака, поради тоа што имаат огромни загуби во минатава година, односно работа со намален капацитет, имаше карантини, имаше, како се вика, скратено работно време, бараме еднократен грант врз основа на број на вработени. До 10 вработени 300.000 денари. Од 10 до 30 вработени 600.000 денари, над 30 вработени 1 милион денари. За угостителските објекти во кои што спаѓаат рестораните за организирани настани, поради тоа што имаме најголема штета и ни е забраната примарната дејност веќе 14 месец, бараме еднократен грант во износ од 3 милиони денари со цел да ги сервисираме нашите огромни загуби кои што ги имавме во минатото и загубите кои што ни очекуваат во тековнава година додека да почнеме нормално да работиме. И туристичките агенции барат еднократен финансиски грант, исто така и ноќните клубови барат еднократен финансиски грант, и кај туристичките агенции барат и ваучерите кои што ги издава за патување да важат до декември 2022 година. Исто така, сите сектори кои што ги наведов, кои што не работат во моментов, тоа се ноќните клубови и рестораните за организирани настани, бараме, тоа го бараме уште од лани од октомври, бараме безусловна помош во плати, со цел да го зачуваме делот персоналот кој што остана кај нас, на конкретно јас можам да зборам во нашите локали, ние имаме 25 вработени во моментов. Значи, ние 25 вработени,
се грижиме, им дадеме парче лепо се вика, една минимална плата 14 месеци, иако не работиме. Државата ни помогна во 8 месеци, ние во 6 месеци од тие. Така да, токму за таа помош збориме и за тоа ни треба тој грант, за да можеме да ги сервисираме тековните на наши трошници. Така, сега уште еднаш би се навратила на она што и вие го споменавте, на најавата на вице-премиерот Фатмир Бетичи, кој што кажува дека се размислува за помош за плати за вработените, односно која што ќе изнесува 50% од бруто платата и субституција во износ од 30% на прометот од минатата година. Велите дека тоа не е доволно, сте го образложиле ли ова? Не велиме дека не е доволно. Таа помош е добра во алакарт рестораните кои што ќе протестираат денеска заедно со нас. Таа помош е добра за нив кои што вршеле денос годинава наназад. Значи, они имаа можност да вршат денос. Они исто така има и помош во плати, нема помош во придонеси. Така да помошта во плати беше добра за нив. Меѓутоа, ние кои што не работиме, сметаме дека за нас треба поголема помош. Значи, помошта во вработени не е помош за нас, поради тоа што ние не обавуваме денос. Поради тоа што ние не работиме, они им помагаат директно на нашите вработени месеците кога они даваат плата. А месеците кога не обврзуваат со пакетите 3+2, 2+2, ние кога дававме плата, нас ни представуваше дополнителна фискална импликација за да дополнително се дозаглавиме со цел да си го зачуваме персоналот кој што го имаме во нашите локали. Така да, 30% од прометот 30% од прометот кој што го остварили во тромесечието во 2019 година е добра мерка и на вистина ќе им помогне на алакарт рестораните ова да речеме во овие 21 ден кога се затворени, а како се вика 50% од придонесите исто така ќе биде една, тоа е една комбинирана да речеме хибридна помош која што ја нудат они и во голема мера мислам дека кај голем дел од угостителите ќе помине на одобрување во алакарт секторот. Кај ноќните клубови и кај рестораните за организирање настани кои што не работиме година дена, тука ни треба посериозна помош. Некаде пред крајот на разговорот, колку очекувате дека тука ќе има присутни сега за отприлика 2 до 3 часа? Па не знам точно брега колку ќе има, најавени се од сите градови од нашата држава, така да ќе видиме после во 12 часот. Да, во 12:30 ни е закажана денеска ќе имаме престука. На присут кој што е закажан, верувам дека ќе биде присутен и нашиот медиум, може би јас или некој од колегите, и ќе следиме будно што е она што ќе се случува и во понатамушните денови. Јас ви благодарам за денешното вклучување во утренски брифинг. Ви благодарам на поканата и се гледаме после во 12:30. Со овие детали кои што ги изнесе господинот Голомејик, ние го завршуваме денешното вклучување од линкот, секако доколку нема прашање од студио. Елизабета, благодарам. Нема прашање од студиото, бидејќи оваа тема подолго се тркала по медиумите и ја гледаме таа борба помеѓу разни сектори во стопанството и она што владата се обидува да го прави. И иако се добива впечатот дека се работи за една жестока битка, на крајот сепак тоа завршува со некакви конструктивни компромиси на двете страни. Веруваме дека така ќе биде и овој пат.